ВМРО-ДПМН е почна парламентарната обструкција кон мерките и законите на актуелната владина коалиција. Блокадата не е ни прва ни последна. Дали во партиската матрица на ВМРО-ДПМН се блокадите на силните акти во и околу собранието. Паралелно пак, спикерот на собранието од законодавниот дом го претвори во своевиден циркус. Во ова издание на Трилинг, мој соговорник е пратеничката поранешна министерка и кандидат за председател, професорката Гордана Силјановска-Давкова. Добре дојдовте во емисијата. Вие по убедување сте либерал, меѓутоа ве иритира начинот кој во моментов функционира законодавниот дом и начинот на кој спикерот на собранието Талат Џафери ги води седниците? Пред да разговараме за блокадата на собранието од страна на ВМРО-ДПМН. Сигурно дека ме нервира, зашто предавам парламентарно право. Сега кога велите либерал, да, либерализмот всушност е нераздвоен од парламентарната демократија. Каде што има парламентарна демократија, председателите на собранието не случајно се викаат спикери, први меѓу еднаквите. Значи, тие не се гласници на монархот, туку се гласници на народот. Професор Силјановска, зошто од собранието наместо храм на демократијата се претвори во срам на демократијата? Затоа и се нафатив да влезам во парламентарниот дом. Првата моја изјава беше зошто сакате да бидете пратеничка, јас реков за да делувам субверзивно. Ама субверзивно значеше субверзивно на лошата процедура, а како бранител на постапката што е утврдена во законот. Зошто? Зошто наместо представници на граѓаните, многу често пратениците се однесуваат како партиски представници. Што значи тоа? Дека чуму им е да учествуваат во дебатата ако однапред знаат како треба да гласаат. Дебатата има логика, ако е со аргументи и ако ве убеди да гласате за нешто во што верувате. Блокадата на ВМРО-ДПМН има парцијален дел, до степен што најавува активна блокада, но во исто време вели ние ќе партиципираме, например, во расправата за носење на ребалансот на буџетот. Пред неколку години, кога ВМРО-ДПМН беше на власт, тогаш министерот за финансии Зоран Ставревски од собраниската говорница даваше инструкции да се избрка тогашната опозиција СДСМ од храмот на демократијата. Значи, прво горест не се работи за вонинституционален настап. Ние сме тамо и во комисиите и на седниците и многу поактивни сме, тоа го докажува мој пратеник истражувањето, од пратениците на парламентарното мнозинство. И по време траењето, и по бројот на дискусиите може да проверат граѓаните, тоа е ноторен факт. Што значи активна блокада? Активна блокада значи дека ќе се блокираат лошите закони, ќе се блокира лошата постапка, ќе се блокира скратена постапка под европско знаме, но злоупотребено заради брзо донесување на закони, што не се всушност насочени со ерга омнес придобивки, туку бранат лични или колективни интереси. Ке блокираме активно однос на председателот на собранието,
кога наместо да го брани деловникот, ќе го крши. Но ќе партиципираме, еве денеска имавме ние комисија за еднаквост на жените и мажите, која одржа заедничка седница со клубот на пратеничките. Со клубот на пратеничките председава пратеничка од Социјалдемократскиот сојуз, мојата колешка Лолита Ристова. Со Комисијата за еднаквост на жените и мажите председавам ја. На памет не ни паѓа на обете, особено мене, да ја блокирам работата која што е во интерес на родовата еднаквост. Меѓутоа, нема да присуствувам на седници на кои што некои пратеници од мнозинството се појавуваат само во чинот на гласањето и си заминуваат. Не. Најчесто само гласале. Ако целта на ВМРО-ДПМН е да издействува предвремени парламентарни избори, можеби најбрзиот и наједноставен начин е да обезбеди парламентарно мнозинство од 61 пратеник. Не размислувате повторно да направите обид за прегрупирање на политичките сили во законодавниот дом? Видете, прегрупирањето зависи од низа околности внатре. Често пати јас очекувам и имам респект кон пратеници од коалиционите партнери на мнозинството, кои се одважуваат да гласаат поинаку од парламентарното мнозинство. Тоа не мора да значи дека се поблиску до опозицијата, меѓутоа има некој праг на издржливост. Понекогаш има праг, ако може да кажам така, на толеранција. Се обидовме, ако се сеќавате, да собереме 61 глас, впрочем ги собравме, меѓутоа тогаш преку ног се случи драматична промена. Зошто не веднаш тоа? Затоа што еве ние се обидуваме да покажеме дека нема демократија без опозиција. Нема смисол постоењето на парламентот без дебата и понекогаш и без почитување на предлозите на опозицијата. Околу овој дел на политички анимозитет и разлики меѓу власта и опозицијата ќе го заокружам со прашањето дали на повидок ни е политичка или институционална криза. Едно по друго, едно за друго оди. За жал, ние одамна сме во криза, не само во криза здравствена, енергетска, политичка, морална, туку во кризна состојба сме изгласана спротивно на законот од парламентарното мнозинство. Зошто? Во Законот за управување со кризи има одредба дека кризна состојба може да прогласите најдолго за 30 дена. Дури и за вонредна состојба, да подсетам, најдолго може да трае тоа 30 дена, па пак да се состанете, па ако има потреба. Не. Си изгласа кризна состојба за 6 месеци. Знаете ли што значи држава која вели дека има кризна состојба во период од 6 месеци? Па тоа е политичко самопризнание за ова што вие го загатнувате. Длабока криза. Јас таква држава не познавам. До јуни сме ние во криза. Зошто се прави тоа? Зошто во кризна состојба главниот актер, тоа и така е главен актер кај нас во пореметената рамнотежа на власта во полза на извршната власт, владата. Значи, во право сте. Во криза сме и тоа во длабока криза, а кога велите институционална, што значи тоа? Институција што не функционира по правилата на деловникот, нејзиниот мини устав, е во криза. Значи, што е мојот страв?
И на што мора да ставиме крај ние во оваа земја? На силни, енормно поединци и на слаби институции. Гостин во тренинг професор Гордана Сијановска-Давкова, пратеник во Законодавниот дом, поранешна министерка, председателски кандидат. Професорке, уште на стартот од вториот председателски мандат, францускиот председател Макрон излезе со помалку симптоматична идеја, нова политичка заедница, нешто слично како оној предлог пред една декада, кога се форсираше идејата за поделба на стара и нова Европа. Како вие ја доживувате или како ја оценувате оваа идеја од официјален Париз? Дали го оддалечува Балканот од европското семејство? Загрижено. Загрижено. Меѓутоа, од друга страна и не сум изненадена. Зборувавме за националната криза. Меѓутоа, знаеме дека може би е ова еден од најтешките периоди во светот и во Европа, бидејќи не е оаза Европската Унија и таа е во криза, своевидна. Ова е криза кон проширувањето. Зошто? Зашто во услови на здравствена криза, а сега и економска криза, сигурно оние кои се внатре го имаат клучот на Европскиот дом, гледаат да си го средат домот. Во право сте. Дури јас понекогаш употребувам, ми се чини дека е соодветен изразот на професорот од Кембридж по меѓународно право Филип Алот, кој што зборува за своевидна австро-унгаризација внатре во Европската Унија. Ова што велите вие, бидејќи во Австро-Унгарија имало држави со различни статуси, имало различни членови, припадници, потенцијални конфликти, отворени конфликти, некаква унија персонална и слично. Значи, во право сте. Има разлика во однесувањето меѓу земјите основачи на Европската Унија, кои беа водени од економски интереси и не случајно таа беше заедница на јаглен и челик, зашто основниот мотив им беше да стават крај на војните и на некаков начин да влезат во она што Кант го нарекува вечен мир. Па ние велиме дека нема да се војува внатре. Понатаму има разлика меѓу првиот круг на земји што влегоа, вториот круг. Зошто? Се почесто економските интереси се заборава, а во последниот круг на влегување на земји, геополитичкиот интерес беше основниот. Бидејќи не може да кажеме дека Бугарија и Романија ги исполнува економските интереси, па дури ако сакате политичките интереси. Но, што ме загрижува мене? Ме загрижува дека и во ЕУ како да не се имаат, не се меморираат научените лекции, добри или лоши. Лоша лекција. Самитот во Солун, како рече тогаш Оли Рен? Или ние ќе извезуваме стабилност на Балканот, или ќе увезуваме нестабилност. Заборавено. Добра лекција. И гледаме што се случува. Добра лекција. Кога влегуваше Грција во Европската заедница, 1981 година, Европскиот парламент рече не. Европската комисија рече не. Советот рече да. Зошто? За да шири демократија во регионот. И јас да бидам искрена, очекував Грција да биде првата држава што ќе ја признае Македонија. Зошто? Не може да влезе воздух од демократски воздух од другите врати на нашите соседи. Слично се случи со Португалија после Салазар, слично се случи со Шпанија после Франко. И навистина тие земји, ако им ги анализирате уставите, однесувањето,
ќе видите дека многу за покусо време го фатија европскиот чекор. Правена е анализа. Чуден феномен. Велат, католичките држави во Европската Унија се порасположени кон проширувањето од што, да речеме, оние православните. Професорке, македонскиот пат кон ЕУ е, речиси, постојано поплочен со пречки. Клучната пречка во моментот е прашањето со Бугарија и ветото од Софија. Гледате ли надеж за излез од ќорсо како со источниот сосед? Гледав. Како? Или видов надеж во новиот профил на премиер, кој не личеше на претходните и не делуваше на стартот балкански. Рече ќе разговара, ќе преговара, но изгледа надежта последна умира, изгледа јас проектирав нешто невозможно, заборавив дека индивидуалниот настап или партискиот настап не е доволен и дека и ако дојдете од Харвард, ќе се најдете во Бугарското собрание или кога ќе формирате влада, а не можете сами да имате мнозинство, тогаш ќе имате многу чудни партнери во владата, некогаш со целосно некомпатибилни не само програми, или ќе се треба да се бидете волшебник да мешате вода и масло. Мислам дека тоа се покажа и на овој пример. Но очекував дека низ разговори, низ преговори, ќе се дојде до некои решенија и стално си велев, па чекај, Бугарија прва не призна, но се освестив пред некој ден, читајќи еден англиски автор, како вели, какво е тоа признавање, вели, на држава, без да го признаете со тоа идентитетот, јазикот, бидејќи, нели, правото на самоопределување, загарантирано со повелбата на Обединетите нации, ги вклучува сите овие елементи. Актите на парламентот бугарски се тука, тие важат и за господинот Петков. Ние донесовме една многу умерена, морам да кажам, многу умерена, добрососедски ориентирана декларација и сега, што да кажам, еден воинствен во поглед на риториката председател, не е избран на директни избори од парламентот, значи легитимитетот не му е директен, меѓутоа и некои од министрите кои кога ги слушате си велите да не сум јас дел од некој филм Патување во времето назад, бидејќи звучат како во почетокот на 19-тиот век, да не кажам понекогаш дури ме фаќа страв како да е реториката од времето на балканските војни. Очекувате ли дека до јуни Софија може да крене рампата за Македонија, имајќи во предвид и изјавата на македонскиот премиер Ковачевски, кој вели ако не успееме до јуни, ќе дигнеме раце од решавање и ќе се фокусираме на останатите прашања кои исто така... Одамна требаше тоа што го кажа сега господинот Ковачевски, да го правиме ние. Да го правиме ние. Бидејќи, замислете колку делува несериозно да речете кога ќе го добиеме почетокот на преговорите, тогаш ќе почнеме да се однесуваме европски. Ама во цело време, нели цело ова време, ние се хармонизираме со законодавството. Не е доволно да се хармонизирате со регулативата. Туку важно е да се однесувате така како што се однесуваат таму, за да биде диалогот логичен внатре. Ова што го кажува господинот Ковачевски, да, може да биде предупредувачки дека па и ние сме, според сите меѓународни документи, рамноправни како држава и како нација, иако сме мали, значи па клетвата на или сознанието на Тукидид не следи, но јас очекувам повеќе тоа да биде под притисок на, би сакала, на ЕУ, ама и на Соединетите Американски држави. Да бидеме сите на чисто.
не е моктана еден член кој не е многу почитуван во рамките на Европската Унија. Да, има право на вето, меѓутоа сепак има во тоа семејство некаков ред. Особено кога не се работи за почитување или непочитување на копенхагеншките критериуми, туку за некој меѓусебен проблем кој што во ниту еден документ на Европската Унија, која ако сака да биде политичка заедница, полити, мора да биде прво вредносно втемелена, да има аксиолошка рамка. Нема само да има бирократија и да има закони, директиви и регулативи. Поважни од се вредностите на кои се темели. А ова што се случува со Бугарија и нас е надвор од таа вредностна рамка. Значи, очекувам ЕУ исто така да рече дека не е во прашање само кредибилитетот на соседите кои треба да се поддржуваат. Во прашање е кредибилитетот на ЕУ. И ние имаме јавна изјава, ние имаме корпус деликти во последниот извештај на Европската комисија, која што пишува дека ако не добие Македонија датум за, или ако не одржи меѓувладина конференција, дека кредибилитетот на ЕУ е загрозен. Јас понекогаш цинично велам, воспротивно, не само јас, многу автори други, воспротивно, ако треба да се одлучува дали ЕУ има капацитет да биде тоа што е, дека има проблем со копенхагеншките критериуми. Самата ЕУ заради ова што се случува кон Балканот. Професорке, на крајот ВМРО-ДПМ често ја прозива владеачката гарнитура дека ги распродава националните интереси и во контекст на решавање на проблемот со Бугарија. Претпоставам дека сте свесни и како професор и како пратени во законодавниот дом дека дури ако Ковачевски неговиот тим не го реша тоа прашање, идната гарнитура ако ВМРО-ДПМ не дојде, ќе треба да се соочи со овој Жежо Костак. Како би го решили? Со истиот, не сакам да речам противник, со истиот сосед. Да. Веројатно, значи, мора да се почитува, ние веќе имаме договор со Бугарија, меѓутоа ние исто така имаме и декларација и мора да се движиме во рамките на декларацијата. Во право е дека да, ќе се повикува на копенхагеншките критериуми, ќе се повикува на еднаквиот статус, бидејќи друго решение нема, оти не можете вие полумртви или во клиничка состојба да влезете во ЕУ. Тогаш нема ни ЕУ од вас корис. Значи, што мора овде да имаме во предвид? Дека и обратното е исто толку опасно. Да му оставите на оној по вас нешто за што треба децении по тоа да се разреши. Значи, мора да внимаваме ние, да мериме кога се во прашање националните интереси, што е она за што може да постигнете компромис и што е она за што не смеете. Јас ќе ви цитирам, ќе ви го цитирам и председателот на државата, ќе ви го цитирам бившиот премиер, многу министри кои токму во оваа сфера биле, кои што велат дека сме сториле во поглед на соседите или сме направиле компромис околу можните нешта, ама и околу неможните нешта. Тоа го изјавуваат и многу челници на Европската Унија. Значи, многу важно е да направиме компромис, меѓутоа не можете да правите вие компромис со идентитет. Едноставно, од најдобрите историчари, политиколози до политичари, сите велат дека е непристојно, Гораст, јас, мојот наратив историски да ви го наметнувам вам. Историјата е тоа. Не можете за историјата да разговарате со политичка патронажа. Не. Може да кажете како вие гледате, тоа што го прават Германија и Франција, тоа што го прават Германија и Полска, зошто да не го следиме тој пример? На крајот
Ке треба еден ден да седиме заедно тамо. Не смееме, треба еднаш секој што е внатре да рече: никогаш нема да му го правам на другиот тоа што тој мене ми го прави. Значи, ако настапиме регионално, зрело, политички, уште сега, да се договараме, да се браниме, да преговараме, никој нема да не сака како соговорници. Ако не можете вие овде да се договорите, па како ќе се договорите тамо? Колку повеќе членки во ЕУ, толку поголеми разлики, толку поголема, значи и толку е потешко да постигнете усогласено управување. Затоа, еве соседите, нека покажат дека го разбираат регионалниот пристап, а Европската Унија нека докаже дека Балканот е географски, историски, културно нераскинлив дел. Впрочем, малата Европа од овие простори доаѓа. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. И јас ви благодарам на поканата. Почитани гледачи, тоа беше професорката Гордана Сијановска-Давкова, пратеник во Законодавниот дом. По кратката пауза за реклами, мој следен соговорник е професорката Слагјана Тасева.